пресметката е некои 5% поени. Од 6% поени, од 5 милиарди се 300, односно 6 по 5. Не, не, 6% поени на 5 милиарди и 100 се 306 милиони евра. Така, 5%, 6% од 5 милиарди и 100 е 306 милиони евра. Пресметката е некои 5% поени. Од 6% поени, од 5 милиарди се 300, односно 6 по 5. Не, не, 6% поени на 5 милиарди и 100 се 306 милиони евра. Така, 5%, 6% од 5 милиарди и 100 е 306 милиони евра. Mama, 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 grupa pederi, ovdje ovoga da mi. Mama, mama,